сега ќе ви го најавам, она што сега ќе го видите е вистинска промоција. Едно ново Бамбино хитче. Знаете Сара? Ја знаете која вели да патува баран? Се пропатува Сара низ целиот свет со својата песна и со Бамбино бродот и со Бамбино арената. А сега ни пее една сосема нова песна за која сите ќе дадеме еден голем аплауз, а се вика Бам Бамбини! Thank you.